Со развиорени знамиња, во еден глас пеејќи ја македонската химна, пред Охридскиот основен суд под слоганот „Денес над Македонија се раѓа ново сонце“ се одржа собир за поддршка на адвокатот Тони Менкиновски, кој за време на христијанскиот празник Водици на бедемот на Самуиловата тврдина го постави 40-метарското знаме со сонцето од Кутлеш. Полицијата против Менкиновски поведе прекршочна постапка за нарушување на јавниот ред и мир. Да живее Македонија! И живеј! Нема никој да загине. Никој нема да умри. Да знае овие сите што се овде во Македонија. Ние во светот сме Македонци, а овде не бриша во Македонија. Не може така. Ова денеска многу ме бендисли, затоа што ја гледам дека Македонија одново се раѓат. Значи, македонскиот народ се крена, се осознај самиот и немат веќе страв. Ние, бранејќи го Тони Менкиновски, се браниме себе си. Тоа знаме, ова знаме е на сите Македонци. Ова знаме значи љубов, гордост, постоење, опстанок, иднина. Во барањето за поведување прекршочна постапка стои дека на западниот зид од Самуиловата тврдина сум го поставил знамето со сонцето од Вергина. Сметам дека ова е провокација во македонска држава да се користи грчки топоним. Јас го поставив знамето со 16-кратното сонце од Кутлеш, истакна адвокатот Менкиновски во својот исказ пред судот. И покрај тоа што беа уредно поканети, во судницата не се појавија претставници на МВР. Очигледно дека Министерството за внатрешни работи бега од средба и пулените на Оливер Спасовски не дојдоа денеска да ни објаснат како ние тоа сме го нарушиле јавниот ред и мир. Јас не се чувствувам воопшто виновен. Да, горд сум со тоа што го истакнав македонското знаме, но не се чувствувам виновен дека сум го нарушил јавниот ред и мир врз основа, значи, не постои ниту еден закон, меѓународен договор, билатерален или мултилатерален, кој може да ме спречи мене како Македонец да не го развеам македонското знаме. Доколку и на 26 септември, за кога е закажано продолжението на судскиот процес, не се појават четворица претставници на МВР, јас ќе барам судот да донесе ослободителна пресуда, која ќе значи слобода за нас Македонците. Ова не е битка за мене, ова е битка за Македонците, исто како што ја водевме во Страсбур за Македонците од Пиринска Македонија. И сега вие во една слободна држава да не смеете да го развиорите македонското знаме. Поголем апсурд од ова нема, рече Менкиновски.